Почитувани граѓани, со задоволство најавувам дека на 25 октомври, во недела, ќе се одржи дигитален конгрес на СДСМ. За прв пат во нашата земја. Тоа ќе го направи најсилната, најдинамичната и најотворена демократска партија, СДСМ. Согласно новата нормалност, се грижиме за здравјето на граѓаните, но и на делегатите, гостите, на медиумските работници. На овој дигитален конгрес ќе биде даден отчет за досега сработеното, со осврт на изборниот резултат, победата на парламентарните избори и визијата за следниот четиригодишен мандат даден и добиен од граѓаните. Како современа партија, која постојано се менува, ќе разговараме и за измени и дополнувања на статутот на СДСМ, за уште поголема демократизација на партијата, за зголемување на директната внатрепартиска демократија, зајакнување на положбата и учеството на жените и младите во процесите на одлучување. Етичка одговорност за сите функционери и членови на СДСМ, согласно највисоките меѓународни стандарди и практики, се наши заложби кои ќе ги канализираме на соодветен начин. Со предлог измените, за прв пат во историјата на Република Северна Македонија, СДСМ ќе спроведе директен и непосреден избор на претседател на партијата. Членовите лично ќе гласаат на слободни, непосредни, фер и демократски внатрепартиски избори. Најавувам и други измени согласно меѓународните стандарди на социјалдемократијата, како што доликува на една прогресивна партија како СДСМ. Преку низа конкретни примери, СДСМ покажа дека знае да се менува на подобро. Во интерес на граѓаните, во интерес на државата, во интерес на демократијата. Тој процес го продолжуваме заедно. Продолжуваме да работиме посветено, за да биде уште подобро за сите. Се гледаме на 25 октомври на првиот дигитален конгрес на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.